Налепници со декларации од претходниот увоз завршиле на амбалажата на 635 кутии со МРП вакцини. Ова е заклучокот на внатрешната контрола иницирана од министерот Филипче. Откако, во ек на епидемија на морбили, родител на социјалните мрежи објави фотографија на која се прикажани вакцини со поминат рок. Од Министерството за здравство потенцираат дека на ниту една од МРП вакцините не е изминал рокот. Залепените декларации биле од претходниот увоз, кој бил со важност до октомври 2018 година. Тие се пронајдени во здравствените домови во Крушево, Струга, Велес, Демирхисар, Крива Паланка, Вевчани, Охрид и Скопје. Сите дози од МРП вакцината се со добар и проверен квалитет од реномираниот европски производител GlaxoSmithKline од Белгија. На секоја кутија вакцина и на секој шишенце вакцина има таканаречен воден жиг на кој стои дека се со важност до мај 2019 година, односно јули 2019 година. Инспектори на Тиран ќе продолжат со контролата за да утврдат дали има од вакцините со погрешни декларации во вакциналните пунктови во останатите градови. Во меѓувреме, расте бројот на заболени од мали сипаници. За едно деноноќие на инфективната клиника завршиле уште осум дечиња. Надлежните работат на законско решение со кое ќе се поттикнат сите родители да ги вакцинираат децата. Сме во координација со здравство, со труд и социјала, да изнајдеме законско решение со кој ќе се поттикнат сите родители да ги вакцинираат децата, имајќи предвид дека основното образование, исто така имајќи предвид дека основното образование е задолжително и предвидено и со Уставот на Република Македонија. На стартот на второто полугодие од учебната година ќе има и теренска вакцинација по училиштата.